Деновиве отпочнавме со градежните активности на изградба на мостот овде во населено место Нова Мала, бидејќи проблемот го имавме од поодамна и во разговори со населението од ова населено место, иако како проект не го имавме метнено во програмата, меѓутоа заради приоритетот кој го имавме и големото сливно подрачје на атмосферски води кој надоаѓа овде, одлучивме да изградиме еден мост кој всушност ќе ги поврзува двете мали од ова населено место. Сметам дека тоа ќе биде едно идеално решение, затоа што во иднина веќе во следните програми на општина Василево предвидено е овде оваа локација, односно овој локален пат да биде исто така поврзан и со асфалтен пат заради подобра комуникација на граѓаните од населеното место Нова Мала, односно и до поедноставен пристап до црковниот комплекс кој го имаме овде во оваа населено место. Средствата се обезбедени од Агенција за финансиска поддршка на Република Македонија и со 20% учество на општина Василево. Ние и во наредниот период ќе продолжиме со изградба на вакви приоритетни проекти кои се пред се приоритет за самите граѓани. Ова е една од последните градежни активности на општина Василево за 2014 година, за која веќе имаме докажано дека сите проекти кои беа предвидени во програмата на општина Василево се и реализирани.